А дека треба ја Критичните категории граѓани со можност да се пријават за бесплатна вакцина против сезонски грип. Обезбедени се доволно количини вакцини, а вакцинацијата ќе се врши на приземје на пункт во здравствениот дом Панче Караѓозов во Штип. Надлежните апелираат граѓаните на време да бидат на местото за вакцинација, со цел да не се создава непотребна гужва. Министерството за здравство има обезбедено 80.000 бесплатни вакцини. Овие вакцини се наменети за различни категории на население, и тоа за лица постари над 65 години, лица со хронични заболувања, бремени жени, деца од 6 месеци до 5 години и сите здравствени работници. На територија на општина Штип, Центарот за јавно здравје ќе ја врши вакцинација на пункт лоциран во самиот здравен дом Панче Караѓозов на приземје и ќе работи секој работен ден од 8 до 14 часот. Во општина Радовиш исто така секој работен ден од 8 до 14 часот, додека во општина Пробиштип пунктот ќе работи вторник и четврток од 8 до 14 часот. За разлика од минатите години, оваа година центарот ќе се организира на начин што чекањето на пациентите ќе се сведе на минимум, но исто така сакам да напоменам дека граѓаните треба да бидат на пунктот во точно дефинираниот термин, во добиената СМС порака од самата апликација, за да се избегне долгото чекање и гужви пред самиот пункт. Вакцинирањето треба да започне во втората половина од овој месец. Од Центарот за јавно здравје Штип посочуваат дека вакцините се ефикасни и безбедни за граѓаните и спречуваат компликации со грип. Очекува да започне во втората половина од месец октомври. Станува збор за четиривалентна вакцина од реномиран производител Абот од Холандија. Вакцината е безбедна и е ефикасна мерка за заштита и превенција од потешки форми на грип, од компликации и во смртни исходи кај ризични групи. Освен бесплатните вакцини кои се обезбедени од Министерството за здравство, ќе има и 100 комерцијални вакцини, чија цена ќе биде дополнително дефинирана, а може да се вакцинираат сите заинтересирани граѓани.